Другарче, мене веќе ништо не може да ме разочара. Е, сега ќе прашаш како? Многу едноставно. Еве, на пример, очекував дека како млад ќе доживеам Македонија да стане членка на Европска Унија. Ништо! Се разочарав, а и ми помина младоста. Очекував еден, друг, трет да ја оправи државата. Ништо од тоа, па се разочарав. Од секоја женска очекував да ме сака барем како мајка ми шо ме сака. Останав со прстот у уста. Ама ова ми беше глупо очекување, да ти кажам право. И од тогаш решив ништо и од никого да не очекувам. Само спонтаност. Да заклучиме. Големи очекувања, големи разочарувања, мали очекувања, мали разочарувања. Само спонтано, другарче. А, да, извини, прошла недела не се видовме, беше прошка, прости ми. А знаеш дека Македонче три работи не може да прости. Се друго може. На пример, не може да им прости на Бугарите за ветото, на Грците за името и кога ќе види добра женска. Е, на пример, седиш на клупа и поред тебе поминува некоја добра риба. И шо викаш? На ова не би простил. И тоа е тоа, другарче.